присъдат обвинител Сеат Кочев. Гласуди. Наказан затвор до трайно 4. Ова е реакцијата на собственикот на компанијата Трансмет откако судијката Лидија Зимбовска, која што е председателка на судскиот совет за предметот Руст, ја прочита конечната пресуда. Прво обвинетиот во овој случај Сеат Кочан доби 6-годишна затворска казна за кривично дело, злоупотреба на постапката за јавен повик, доделување договор за јавна набавка или јавно приватно партнерство. Обвинетиот Василија Авирович, кој од здравствени причини не присуствуваше на изрекувањето на пресудата, за истото кривично дело е осуден на 3 години затвор. Трето осумничениот во случајот Сафет Ватич е ослободен од вина, односно делото за кое се товараше според законот не представува кривично дело. Братот на Сафет, Мујо Ватич, рече дека нивната компанија Вато била соработник на фирмата Силекс Неметали СТ и вршеле дејност без знаење дека прават економски криминал. Правдата дојде, еве јас сум Ватич, правдата дојде во Македонија. Конкретно за нас правдата е достигната и правдата стига. Еве сега, конечно гледаме дека со оваа новата власт и со овие судење вакви, тотално правдата е достигна за секого кој е праведен. И благодарам. Да не сметате дека е праведна целата пресуда? Праведна пресудата за нас. За другите не збориме. Збориме за нас, лично, за нашата фирма и за нашето име и презиме. Правдата е достигната. Судијката Зимбовска одлучи да биде конфискуван движен и недвижен имот во вредност од 17,3 милиони евра, пари кои ќе мора да се вратат во државниот буџет. В сушност, толку изнесува и сумата на тендерот за кој приложиле фалсификувани документи. Воедно компаниите Силекс и Трансмет, кои се одговорни за кривичното дело, во рок од 30 дена треба да платат казна по 2 милиони денари. Кочан воедно доби забрана за вршење дејност, менаџер во следните 3 години, а на Вировиќ му се забранува вршење на дејноста или подпишување на договор за јавна набавка. Во однос на него имаме ние веќе гаранција дадено однос на дека тој нема да се даде во бегство и сето ова веќе невозможно веќе да се употреби построга мерка кога веќе обвинетиот дал гаранција дека нема да се даде во бегство. На тој начин и тој се бранеше од слово. А по однос на конфискацијата можам да му честитам на судот. Ова е прво нешто вакво во Република Македонија. За овој предмет од ноември минатата година се одржале 20 рочишта. Во завршните зборови тројцата пред судот изјавија дека не се чувствуваат виновни за делото за кое се товарат. Според пресудата на СЈО, осумничените формирале конзорциум и со лажни документи во 2011 година добиле тендер за искупување на јаглен во рек Битола во вредност од 17,3 милиони евра. За овој случај има и прислушувани материјали кои ги објавуваше СДСМ.